Почитувани, не дели само еден ден од моментот на вистинската одлука, одлука за иднината на нашиот народ и на нашата земја. Во изминатите денови посетивме неколку илјади домаќинства и семејства во Крива Паланка. Слушавме, разговаравме, ја презентиравме нашата програма, ги објаснувавме нашите решенија за подобра иднина. Секаде заедно заклучивме една иста работа. Сите сакаме подобра иднина, сигурен живот и јасна перспектива на земјата. Затоа, ајде сите заедно во што поголем број, масовно да излеземе на гласање во недела и да ставиме крај на погубните политики на Груевски и на неговата фамилија. Не смееме со седење дома, стоење настрана, да дозволиме режимот во заминување да го злоупотреби вашето право на глас, вашето гласачко ливче и да ја фалсификува вашата волја. Почитувани, во последните 24 часа ќе кулминира уплавот на ДПМНЕ од неминовниот пораз што ќе им се случи во недела на 5 јуни. Ќе ги засилат заканите, притисоците и уценувањата. Ќе ветуваат се и сешто, дури ќе се обидат да ве поткупат и да го добијат вашиот глас. Ќе се обидат да спасат она што може да се спаси. Јавно ве уверувам дека никој не може, не смее и нема право да ја загрози тајноста на гласањето. Зад параванот сте сами. Нека не ве лажат дека можат да ве сликаат, снимаат и така да дознаат за кого сте гласале. Во недела вие сте на потег. Во недела ја имате шансата да ги казните оние кои ја изневерија вашата доверба.